на 2 дена пред почетокот на Евробаскет 2011 во Литванија разговараме со председателот на Македонската кошарковска федерација Данијел Димански. За почеток, како сте задоволни од сработеното на организацијски план? Забележливо е дека организиравте голем број на квалитетни пријателски натпревари за да може репрезентацијата да се воигра подобро. Мислам дека квалитетни подготовки одработевме комплетно и организацијски, и логистички, и надпреварувачки, се помина во најдобар ред како што треба. Почнувајќи од подготовките, значи во Охрид, преку Словенија, Италија, престижниот Бормио и силните надпревари кои што ги одигравме, значи вклучително и последниот турнир во Македонија, мислам дека сето она беше одработено како што беше зацртано и мислам дека со учество на нашиот кондициски тренер Сандро Бенкардино од Италија, кој што навистина чесно го одработи својот дел, мислам дека подготвени го дочекуваме престојното европско првенство. Колку беше полесно да се организирате, значи на тој план со искуството што го имавте пред 2 години од Полска и да се најдат спонзори и сето тоа комплетно беше. Беше за нијанса полесно, бидејќи сепак ние сме во процес на учење, секоја година се трудиме и за сега за среќа успеваме да бидеме подобро организирани. Оваа година мислам дека веќе и да немаме многу простор за понатамошно напредување, бидејќи импровизациите ги сведовме на минимум, сето она е направено на високо професионално ниво, така да сум задоволен од сработеното. Каква беше улогата на Врбица Стефанов во организацијскиот дел? Предходно не ли беше капитен, сега веќе е во улога на директор на репрезентацијата. Кои беа неговите задачи, да кажем? Поврбица е наш добар пријател, се вклопи целосно во тимот, спортскиот дел, значи е негов дел, учеството на споменатиот тренер од Италија е пред се контактот е преку него, така да сме задоволни од сето она што тој го донесе како свежина во работата на федерацијата. Мислам дека и тој се пронајде себе си во таа нова функција и заедно како тим делуваме на вистина компактно. ФИБА дозволени бројот на учесници во последен момент на овој шампионат. Дали е познат форматот за следното европско, па дали има, например, до кое место треба да се пласираме за автоматски да одиме на следниот шампионат? Па форматот за ова првенство се направи во од, де факто тој е форматот кој што ќе биде за следното европско првенство, ќе биде истиот, можни се некои козметички дотерувања, меѓутоа суштината е таа, бројот на учесници е тој. Ова европско првенство е квалификациона за следните Олимписки игри во Лондон 2012 и тоа е еден мотив да сите репрезентации практички настапат со најсилниот ростер кој што го имаат, сите NBA звезди ќе бидат присутни. Очекувам дека ова ќе биде најсилното европско првенство општо досега. Мислам дека првите 5 репрезентации обезбедуваат место на европскиот на Олимпијадата во Лондон, од кои што првите 2 директно, а другите низ дополнителен предолимписки квалификацијски турнир. Така да борбата ќе биде жестока и очекувам фантастични надпревари, многу интересни, каде што и ние ќе имаме што да понудиме и да кажеме. Забележливо беше дека играме доста променливо на подготвителните натпревари. Сметате ли дека тоа ќе влијае или сепак се тоа само пријателски натпревари кои што се само темпирање на формата за ово вистинското што следува во Литванија? Па ние сме екипа која што повеќе години игра заедно, значи имаме еден квалитет да се познаваме, меѓутоа имаме една слабост да покасно се собира. Значи минатата година е и ова е од субјективни по некој објективно околност практички се случи да се комплетираме покасно. Кога не сме комплетни, знае да варира играта, бидејќи сепак ние немаме премногу мега звезди, секој од нив има значителна улога следствено тоа и во резултатот од секој надпревар. Така да мислам дека вистинско мерило се последниве надпревари каде што настапивме комплетни, каде што практички се надзира она што ние треба да го играме и што ќе го играме во Литвани. За вас како председател на Македонска кошаркарска федерација, кој резултат би представувал успех на овој шампионат? Па јас сум непоправлив оптимиста секогаш. За мене секогаш
јас сум тој кој што треба да го постави лимитот, практички, бидејќи оној лимит кој што сам ке си го поставите е најтешко да го прескочите. Сакам да мечнам дека Македонија еден ден ќе освои медал на европските првенства, па зошто тоа да не биде токму ова европско првенство? Ако тоа биде онаа посакувана цел која што искрено ќе се движиме, мислам дека реален успех за оваа генерација е да се надгради она што беше изминатото европско првенство, тоа е освоеното 9-то место. Мислам дека ние сме спремни да го подобриме тој пласман. Фала многу и се среќавам со вас. Благодарам и на вас и ви пожелувам успешна работа на вашиот вебсайт.